На јавни установи во Община Куманово, господин секретар на Община Куманово, останати присутни на седницата, ги молам службите да ја затворат работа, продолжуваме со работа. Му предлагам на Советот да донесе одлука да, почнувајќи од точка под реден број 7, па заклучно со точка под реден број 50, за сите кај што во точките се работи за извештај и за работа на јавни установи и средни и основни општински училишта, како и годишни програма за работа, по сите точки од дневниот ред, последователно една по друга, дадени во дневниот ред, води заедничка материјална расправа или да го дали когато објаснам предлогот, значи точка под реден број 7 и 8, годишен извештај и програма на јавна општинска установа професор Мијалковиќ, се води заедничка материјална расправа, а се поединечно произнесуваме и да истата одлука се однесува за сите точки, заклучно со точка под реден број 50. Дали имаме други предлози? Поверете, колега Петковски. Ке молам колеги, почнаме со работа, ви благодарам. Поведете колега, не ме слушам. Зошто се отвормени точки в 51 и 52? Мислам дека и за них може да се води заедничка раз. Да, точно е, во право сте, значи заклучно со точките 51 и 52. Прав сте, благодарам на сугестијата. Дали имаме други предлози? Констатирам дека немаме, ќе ве молам да се произнесеме по предлогот. Поверете. Ви благодарам. Купно се произнесува 27 едногласно за. Констатирам дека одлуката е усвоена. Водиме на точка под реден број 7, годишен извештај за работа на професор Мијалковиќ Куманово за учебна 2014-2015. Точка под реден број 8, годишна програма за работа на професор Мијалковиќ Куманово за учебна 2015-2016 година. Бидејќи имаме одсуство од директорот, го користам членот од договорникот за прост прием по точките, поминуваме на точка под реден број 9, годишен извештај за работа на Средно општинско училиште гимназија во Седелчев Куманово за учебна 2014-2015 година и точка под реден број 10, годишна програма за работа на Средно општинско училиште гимназија во Седелчев Куманово за учебната 2015-2016 година. Воедно го поздравувам присуството на директорот на ова училиште, господин Горан Димитриевиќ, пардон, и посакувам успешна работа. Поверете дали имаме пријавени за дискусија. Ви благодарам, констатирам дека нема пријавени за дискусија, затворам материјалната расправа. И точката под реден број 9, ја ставам на изјаснување, ќе ве молам да се произнесеме по ред. Ви благодарам, вкупно се произнесува 27 советници, за гласа 26, против нема,
воздржан 1, констатирам дека годишниот извештај за работа на Средно општинско училиште и гимназија Гоце Делчев Куманово за учебна 2014-2015 е усвоен. Ве молам да се произнесеме по точка подреден број 10. Поверете. Произнесува 28 советници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Средно општинско училиште гимназија Гоце Делчев Куманово за учебна 2015-2016 е усвоена. Благодарам на директора за присуство на оваа седница на Советот, а ние одиме со точка подреден број 11, годишен извештај за работа на Средно општинско училиште Перонаков Куманово за учебна 2014-2015 година и точка подреден број 12, годишна програма за работа на Средно општинско училиште Перонаков Куманово за учебна 2015-2016 година. Имаме присуство од директорот на ова училиште госпоѓа Лидија Тасевска, во едно корисна прилика во моја лично име и име на Советот да им посакам успешна работа и честитки за изборот на ова престижна и одговорна функција во нашата општина. Отварам расправа по точките од дневниот ред. Дали имаме пријавени? Поведете. Констатирам дека нема. Ја затварам материјалната расправа. Ќе ме молам да се произнесеме по точка подреден до 11. Поведете. Советници едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Средно општинско училиште Перонаков Куманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ве молам да се произнесеме по точка подреден број 12. Поверете. Се произнесува 29 советници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Средно општинско училиште Перонаков Куманово за учебната 2015-2016 година е усвоен. Му благодарам на директора за присуство на оваа седница на Советот и воедно им посакувам успех во работата. Ние одиме на точки подреден број 13 и 14, годишен извештај за работа на Основно средно стручно-техничко училиште Наце Будиони, Општинско стручно-техничко училиште Наце Будиони Куманово за учебна 2014-2015 и точка подреден број 14, годишна програма за работа на ово училиште за учебна 2015-2016 година. Поздравувам присуство на директорот на ово училиште господа Джалидија Михајловска. Отварам расправа по точки. Дали имаме пријавени? Проверете. Констатирам дека нема, ја затворам материјалната расправа. Ќе ве молам да се произнесеме по точка подреден број 14. Проверете. Изнесува 30 советници, едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на
А Обштинско стручно-техничко училиште Наце Будьон и Куманова за учебна 2014-2015 година е усвоен, ке ме молам да се произнесеме по точка подреден број 14. И благодарам, вкупно се произнеса 30 советници едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Обштинско средно техничко училище Наце Будьон и Куманово за учебна на 2015-2016 година е усвоен. Благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Одиме на точка подреден број 15 и 16, годишен извештај за работа на средно стручно општинско училиште Киро Бурнаско Маново за учебна 2014-2015 година и точка подреден број 16, годишна програма за работа на средно стручно општинско училиште Киро Бурнаско Маново за учебна 2015-2016 година. Поздравувам присуство на директорот господја Весна Трајковска на оваа седница на Советот. Отварам расправа. Поверете, колеги, дали имаме пријавени? Констатирам дека нема, ја затварам материјалната расправа. Ќе ве молам да се произнесеме по точка подреден број 15. Поверете. Со 27 советници за гласа, 26 против, нема воздржан еден. Констатирам дека годишниот извештај за работа на средно стручно општинско училиште Киро Бурнаско Маново за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ја молам да се произнесеме по точка подреден број 16. Со 28 советници едногласно за, констатирам дека годишна програма за работа на средно стручно општинско училиште Киро Бурнаско Маново за учебна 2015-2016 година е усвоена. Благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Ние одиме на точки подреден број 17 и 18, годишен извештај за работа на средно општинско училиште гимназија Сами Фрешерик Куманово за учебна 2014-2015 и точка подреден број 18, годишна програма за работа на средно општинско училиште гимназија Сами Фрешерик Куманово за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот господин Хисен Рахмани на оваа седница на Советот и отворам расправа по точките од дневниот ред. Дали имаме пријавени за дискусија, поведете. Констатирам дека нема, не затворам расправата и точка подреден број 17 е ставаме изяснување, ќе ја молам да се произнесеме, колеги, поведете. Поведете, може директорите што влегува во салата да седнат на сите слободни места кои што се тука напред на главната маса.
Бих благодарам. Вкупно се произнесува 27 советници, едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Средно-обштинско училище гимназија Сами Фрешери Куманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Овиме на произнесување по 18 точка од дневниот ред, поверете колеги. Благодарам, поштовани колеги, вкупно се произнесува 29 советници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Средно-обштинско училище гимназија Сами Фрешери Куманово за учебната 2015-2016 година е усвоена. Му благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Ние одиме со материјална расправа по точките од реден број 19 и 20. Годишен извештај за работа на Основно училиште Крстен Мисирков Куманово за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на Основно обштинско училиште Крстен Мисирков Куманово за 2015-2016 година, да ги направат службите корекциите во делот на насловот на точките од дневниот ред и го согласат согласно онако како што е запишено во статутот на училиштето. Отварам расправа по точките и го поздравам присутно на директорот Александар Сазговски на оваа седница на Советот. Поверете колеги, дали имаме присутни пријавени за дискусија? Констатирам дека нема, ја затворам материјалната расправа по точките и точка под реден број 19 ја само изјаснува и ќе молам да се произнесем. Поверете. Седум советници едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Основно училиште Крстен Мисирков Куманово за учебна 2014-2015 година е усвоен едногласно. Ќе молам да се произнесеме по точка под реден број 29. Произнесува 25 советници едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Основно обштинско училище Крстен Мисирков Куманово за учебна 2015-2016 година е усвоен. Му благодарам за присуство на директорот на ова седница на Советот. Ние одиме на точки под реден број 21 и 22, годишен извештај за работа на Основно обштинско училище Брача Миладиновци Куманово за учебна 2014-2015 година и точка под реден број 22, годишна програма за работа на Основно обштинско училище Брача Миладиновци Куманово за учебната 2015-2016 година. Го поздравам присуство на директорот на ова училище на седмицата на Советот, господин Марина Манојбовска, и отварам расправа. Поверете колеги, дали им пријавени? Поверете колешката Драгица Елковска, се јави со слово. Најпрви поздрав до директорката на Основно училиште Драгица Младиновци. Сакам да кажам неколку пофални зборови, што мислам дека е место да треба советниците да слушнат. За овој краток период, директорката на Драгица Младиновци донесе неколку проекти, што се во корист на двете училишта, бидејќи Крстен Мисирков и Брача Младиновци работат во исти згради,
мислам дека треба да знаат дека условите за работа во училиштето, во зградата што се наоѓа во Соколана, се подобрени многу, а што не беше рак рана за запишување на ученици кои треба да одат на тој дел од градот. Исто така и главната зграда на училиштето е уредена со врати, прозорци, фасада, така да само кофолни зборови за ова постигнување на директорот на училиштето. Би благодарен и на вас, поведете колечката Валентина Сиовиз Збор. Благодарен, председател. А похвалба за добра работа и соработка на директорката и посета на премиер Никола Гревски во училиште. Би благодарен и на вас, почитувана колешке, немам намера да дискутирам и јас се да документирам во делот на годишната програма и во делот на извеште за работа на ово училиште. Можам да кажам само пофални зборови, не само за ово училиште, туку за сите училишта кои што работат и функционираат на територија на нашата општина, освен оној најголемиот недостаток, особено во одредени училишта, каде што сериозно се соочуваме со недостиг на деца за упис во прво одделение и дека се поголем и поголем број на деца кои што достасале да се запишат во прво одделение, речи и нема во евиденција, што значи дека граѓаните масовно се иселуваат од државата. И поздравуваме иницијативите кои што беа спроведени од страна на директорот и менаџерскиот тим во ово училиште и сето она што беше постигнато. Впрочем, денеска добивме и покана на седми, мислам дека е настанот за пуштање во употреба на реновираниот објект кој што беше рак рана во делот на она што значи реализација на образование во општина Куманово од аспект на услови, но исто така со сериозни проблеми се соочуваме и во одредени други училишта и се надевам дека истите менаџерски тимови ќе аплицираат за проекти и ќе добијат подршка од одредени невладини организации. Точно е, колешки, дека премиерот ненајавено дојде во поста на општина Куманово, но при тоа требаше да ги искористи приликата, па да ги посети сите основни училишта, па да ги посети паралелките кои што устраат специјалните паралелки во популарно нареченото ромско сокаче во општина Куманово и реално да ги согледа во какви услови е образованието во општина Куманово. Благодарејќи на менаџерските тимови, тоа е во многу подобра состојба и на последниот пат лично ми сакал доколку може премиерот најпрво да ја посети општина Куманово, па заедно да ги посетиме сите останати институции кои што се под надлежност на локална самоуправа, а државата е должна да биде и мајка за нив како што е мајка и за останатите во Република Македонија. Што за жал во овој случај во општина Куманово не е така. Ви благодарам. Поведете реплика. Благодарам, председател. Значи сите основни и средни училишта што аплицира во Министерство за наука и образование со одредени проекти ќе добијат подршка од Министерство. Значи овие училишта имаат аплицирано и добиле подршка. Благодарам. Овие училишта, колешке, добиле подршка на хартија. Парите не се средства од буџетот на Република Македонија и немајте да ги политизирате, значи, ваквите проекти. Победите. Колега Трајковски, побаравте реплика. Благодарам, председател. Значи, така, шефот на протоколот на премиерот се вика Билјан, така да контактирате и договорете кај што треба да оди премиерот, што се однесува до тоа. Втора работа, ромско сакаче, сега ново име ставаме на цигански сакаче или не знам јас. Благодарам. Благодарам и на вас. Дали имаме други пријавени за дискусија? Констатирам дека нема ја, затворам материјалната расправа и предлогот по точка под реден број 21 ја ставаме изјаснување, ќе ја молам да се произнесеме по ред. Thank you.
Ви благодарам, вкупно се произнесо 28 советници едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Обштинско основно училиште Братя Миладиновци Куманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ве молам да се произнесеме по точка подреден број 22 поред. Ви благодарам, вкупно се произнесува 28 советници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Обштинско основно училище Братя Миладиновци Куманово за учебната 2015-2016 година е усвоен. Му благодарам на директора за присуство на оваа седница на Советот. Ние одиме на точка подреден број 23 и 24. Годишен извештај за работа на Основно обштинско училиште 11 октомври Куманово за учебна 2014-2015 година и точка подреден број 24 годишна програма за работа на Основно обштинско училиште 11 октомври Куманово за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот на ова училиште на оваа седница на Советот, господја Елизавета Костич. Воедно ја користам оваа прилика во име на Советот и моје лично име да ја посакам честитки и успех во понатамошната работа и избор на оваа одговорна функција во нашата општина. Поведете дали имаме пријавени за дискусија. Колегата Ашмет Основновски се јави за збор. Поведете, колега. Благодарам, председателе, почитувани директори, почитувани директорки, одлично име, посакувам плодни и успешна работа на позицијата директор на Основно училиште 11 октомври. Први да ви кажам дека за разлика од минатите години, програмата ви е направена, обемна и сето она што недостасуваше ја има се во минатиот период, ја има во оваа ваша програма. Се гледа дека тимски е работена, дека имате зад вас менеджерски тим. Она што мимо ова програма што сакам да ви укажам, во еден дел пишувате таму дека ви недостасува намалена е бројката на ученици од 17 на 16 и со оглед дека таму имате некаде околу 109 ученика припадници на ромската заедница, би сакал во иднина, а имаме такви случаи минатата недела, сите оние кои ќе го изразат, односно родителите ќе го изразат своето демократско право каде сакат нивните деца да учат, да ги прифатите во вашето училиште затоа што ви недостасуваат ученици. Така да мораше регулирано на секторот да интервенира кај вас, да запишете ромче, бидејќи едно од тоа семејство, едно дете веќе учи таму кај вас, и сигурно дека е подесно двете дечиња заедно да одат во тоа најблиско училиште за припадниците на таа заедница од таа местност се одрека. Втора работа. Во некој кус период со одлука на Совет се ангажираше и секторот и директорите на овие училишта ќе треба да започне онај изборен предмет ромски јазик и култура. Вие како најверојатно ќе видите носител, бидејќи според овие бројки, вие имате најголем број на ученици, би ве замолил да поведете сметка оних кои ќе изведува таа настава да имаат соодветно образование и да говорат за онаа настава која ќе се врши во вашето училиште. Не би сакал некој да ги гледа ромските течиња како бројки, да работи со нив само како бројки, току да има допринос и училиштето и самите ромчиња. Вчера, мислам дека вчера, заврши конкурсот за тутори. Тоа е проект на Министерството за образование
и 3-4 ромски невладени организации от Скопје со поддршка на СРЗ ДРО Куманово. Заврши конкурсот и тама ќе има апликации сигурно. Тоа се млади луѓе аплицира, кои се на факултет на педагошките факултети втора и трета година, ќе вршат дополнителни часови во овие училишта со ромските дечиња. На ниво на Македонија бројката треба да биде околу 100. Куманово, според оваа бројка што јас ја имам, без Христијан Карпош, 334 ученика, би требало тоа да биде бројка од десетина тутори, кои ќе им помагаат на ромските дечиња во часовите, во самото училиште, дали тоа ќе биде после часови или ќе биде во саботите и неделите, во извршување на домашните задачи, во објаснување на сето она што не им е јасно и ќе треба, најверојатно ќе дојдат представници од овие невладени ромски организации, ќе ви сконтактираат и вас и секаде оние училишта каде што има ромчиња. Ќе треба вашите наставници да им објаснат на родителите, на децата, дека има потреба и да биде тоа поголем број. Се до тоа е во интерес на вашето училиште, подобрување на успехот на тие дечиња и во интерес на самите дечиња, така да ќе има помалку осекување. За ова пројко 16, што ја спомнав, му пренесов и на реколител на сектор во една средба, ние имаме сознание дека е поголем број на роми кои отидува во економски азиланти во западноевропските земји, очекуваме негде до јуни да се вратат. И се надевам дека бројката од јуни ќе се зголеми, со тоа што ќе имате разбирање, бидејќи се водиме од некоја реонизација од 71 година, а на наредните седници ќе има барање за нова реонизација, да ги прихватите ромчињата од населбата Средорек и сите оние кои сакаат да учат во вашето училиште. Ви благодарам. Сада додаде Победе. Добар ден, сега. Ке ја молам директоре, се извинувам, поблиско само микрофонот до вас. Добар ден на сите. Значи, најбри благодарам на честитките. А потоа и на овие ваши откажувања, кои ги взема се како предвид, со оглед на тоа дека сум директора преку две недели, така да се надам на ваша сработка со училиштето и се ова ќе биде земено предвид. Сега во училиштето ќе работи во кој сме сите ученици, не само на руските, и така да се надам да ќе се обажуваме. Ви благодарам и на вас, директоре. Дали имаме други пријавени по точка? Констатирам дека нема, ја затворам материјалната расправа и точката под реден број 23, а ставам и изяснување по реден. Изнесува 30 советници и едногласно за, констатирам дека годишниот извршен за работа на Основно обштинско училище 11. октомври Куманово за 2014-2015 година е усвоен со 30 гласа за, едногласно. Ке ве молам да се произнесеме по точка под реден број 24. Поведете. Со 29 советници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Обштинско основно училище 11. октомври Куманово за учење 2015-2016 година е усвоена во и благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Ние одиме
на материјална расправа по точките одреден број 25 и 26, годишен извештај за работа на Основно општинско училиште Лукарејич Куманово за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на Основно општинско училиште Лукарејич Куманово за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот Малица Петровска и отворам расправа. Погледете дали имаме пријавени. Констатирам дека нема пријавени за расправа, затворам истата и предлогот подреден број 25 го ставам на изјаснување. Погледете, погледете. Се произнесува 30 советници за 29, против нема, воздржан еден. Констатирам дека годишниот извештај за работа на Основно општинско училиште Лукарејич Куманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ве молам да се произнесеме по точка под 1 до 26. Со 30 советници за гласа, 29 против нема, воздржан еден. Констатирам дека годишната програма за работа на Основно општинско училиште Лукарејич Куманово за 2015-2016 година е усвоена. Благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот, а ние одиме на точка под реден број 27 и 28. Годишен извештај за работа на Основно општинско училиште Ход Шорасин Куманово за учебна 2014-2015 и годишна програма за работа на Основно општинско училиште Ход Шорасин Куманово за учебна 2015-2016 година. Воедно го поздравувам присуство на седница на Советот на директорот госпоѓа Лидија Пешевска и воедно во моје име и име на Советот ви посакувам успешна работа и честитки за изборот на ова одговорна функција во општината. Се надевам дека ќе дадеме допринос во понатамошниот развој на ова училиште во нашата општина. Отварам расправа, дали имаме пријавени за дискусија? Констатирам дека нема, ја затворам расправата и предлогот подреден број 27 го ставам на изјаснување. Поведете. Се произнесува 27 советници, едногласно за. Констатирам дека годишниот извештај за работа на Основно општинско училиште Кошо Рацин Куманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ке ве молам да се произнесеме по точка подреден број 28. Повелете, колеги. Благодарам, колеги, вкупно се произнесува 29 советници и едногласно за. Констатирам дека годишната програма за работа на Основно општинско училиште Кочо Рацин Куманово за учебна 2015-2016 година е усвоен. Воедно благодарам за присуство на оваа седница од страна на директорот на ова училиште, а ние одиме по точка подреден број 29
точка под реден број 30, годишен извештај за работа на Основно општинско училиште Толис Ордомиско Манало за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на Основно општинско училиште Толис Ордомиско Манало за учебна 2015-2016 година. Отварам расправа по точките од дневниот ред и воедно поздравувам присуството на директорот на ова Основно училиште, господин Бован Дјорджиевски. Поведете дали имаме пријавени за дискусија. Констатирам дека нема, ја затворам материјалната расправа и годишниот извештај го ставам на изјаснување. Поведете. Се произнесува 26 советници, едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Основно општинско училиште Толис Ордомиско Манало за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ќе ме молам да се произнесеме по 30 точка на минутот. Вкупно се произнесува 26 советници и едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Основно општинско училиште Толис Ордомиско Манало за учебна 2015-2016 година е усвоена. Му благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Ние одиме на точка под реден број 31 и реден број 32. Годишни извештај за работа на Основно општинско училиште Христијан Карпош Хуманова за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на Основно училиште Христијан Карпош Хуманова за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот господи Лидија Костич на оваа седница на Советот и отварам расправа по точките од дневниот ред. Поведете. Дали имаме пријавени? Констатирам дека нема, затворам расправата и точка под реден број 31 е само изјаснување. Поведете. Произнесува 26 советници, едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Основно општинско училиште Христијан Карпош Хуманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ќе ме молам да се произнесеме по точка под реден број 32, поредете. Се произнесува 24 советници, за гласа 23, против нема, воздржан 1. Констатирам дека годишната програма на Основно училиште Христијан Карпош Хуманово за учебна 2015-2016 година е усвоена. Воедно потенцирам за забелешка да се коригира називот во точка под реден број 32 Основно општинско училиште. Онако што е запишено во статутот на училиште. Ќе му благодарам на директора за присуство на оваа седница на Советот. Одиме на точка под реден број 33 и 34.
годишен извештај за работа на основно општинско училиште Бајрам Шабан и Туманово за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на основно општинско училиште Бајрам Шабан и Туманово за учебна 2015-2016 година. Големо го поздравувам присуство на директорот на училиштето господин Зимбу Шипи. Отварам материјална расправа по точките. Дали имаме пријавени присутствени колеги поредите? Констатирам дека нема. Ја затварам материјалната расправа и точката подреден бе 32 само изјаснување поредите колеги. Ви благодарам, вкупно се произнесува 24 советници, едногласно за, констатирам дека извештајот за работа на основно општинско училиште Бајрам Шабан и Туманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ве молам да се произнесеме по точка подреден број 34 колеги поведете. Советници едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на основно општинско училиште Бајрам Шабан и Туманово за учебна 2015-2016 година е усвоена. Му благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Ние одиме на точки подреден број 35 и 36. Годишен извештај за работа на основно општинско училиште Најпрешири Туманово за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на основно општинско училиште Најпрешири Туманово за учебна 2015-2016 година. Воедно го поздравувам присуство на директорот на ова училиште на седница на Советот, господинот Муамед Зекири, и воедно му честитам за изборот и му посакувам понатамошна успешна работа. Отварам расправа по точките од дневниот ред. Дали имаме пријавени за дискусија, поведете? Констатирам дека нема, ја затварам материјалната расправа и годишниот извештај за работа го ставам на изјаснување. Поведете. Се произнесува 25 советници, едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на основно општинско училиште Најпрешири Туманово за учебна 2014-2015 година е усвоен. Ве молам да се произнесеме по точка подреден број 36 поведете. Благодарам колеги, вкупно се произнесува 24 советници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на основно општинско училиште Најпрешири Туманово за учебна 2015-2016 година е усвоена. Благодарам за присуство на директорот на оваа седница на Советот, од име на точка подреден број 37 и 38, годишен извештај за работа на основно општинско училиште Јеромим Дерава село Черкези за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на основно општинско училиште Јеромим Дерава село Черкези за учебна 2015-2016 година. Воедно го поздравувам присуство на директорот на ова училиште господинот Јахију на оваа седница на Советот.
Отварам расправа во всички проблеми от републиките, дали имаме пријавени. Констатирам дека нема. Ја затварам расправата и точката по дневен број 37 е само известно на републиките. Со 27 советници, едногласно за, констатирам дека годишниот извештај за работа на Основно општинско училиште Јероним Дерава село Черкези за учебна 2014-2015 година е усвоен. Керо молам да се произнесеме по точка подеден број 38 проекта. Предсоветници едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Основно обштинско училище Јероним Дерава, село Черкези за учебна 2015-2016 година е усвоена. Му благодарам за присуство на директорот на оваа седница на Советот. Отварам расправа по точки подеден број 39 и 40. Годишен извештај за работа на Основно обштинско училище Кирил и Методи село Романовце за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на Основно обштинско училище Кирил и Методи село Романовце за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот Селвер Шабани на оваа седница на Советот и воедно му честитам за избор на оваа одговорна функција и посакувам успех во полната наша работа. Отварам расправа по точките од дневниот ред, дали имаме пријавени колеги, поведете. Констатирам дека нема, ја затварам расправата и точка по дневен број 39 е само известно неки формално поведе. Ви благодарам. Вкупно се произнесува 25 советници. Констатирам дека едногласно е усвоен извештајот за работа на Основно обштинско училиште Кирил и Методи село Романовце за учебна 2014-2015 година. Ќе ја молам да се произнесеме по точка подреден број 40. Советници едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Основно обштинско училиште Кирил и Методи село Романовце за учебната 2015-2016 година е усвоена. Му благодарам на директорот за присуство на оваа седница на Советот. Ја ве молим на точка подеден број 41-42 годишен извештај за работа на Основно обштинско училиште Битонски конгрес село Лопате за учебна 2014-2015 година и 42 годишна програма за работа на Основно обштинско училиште Битонски конгрес село Лопате за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот Рамон Анали на оваа седница на Советот и отварам расправа по точката ките од дневниот ред проверете. Дали имаме пријави, констатирам дека нема, затварам расправата и го ставам годишните извештаји на изјаснување поведете.
Благодарам. Вкупно се произнесла 27 съветници и едногласно. За констатиран дека годишният извършен за работа на основно общинско училище Битолски конгрес се Лопате, звучен на 2014-2015 година е усвоен, бе молан да се произнесеме по точка поведен брой 42 поведен. Се произнеса 22 съветници, едногласно за, констатирам дека одлуката е усвоена. Програмата е усвоена. Благодарам за на присуство на директорот на оваа седница на Советот. Ние одиме по точки подреден број 43 и 44, годишен извештај за работа на основно Обштинско училище Магдалена Антова, село Харков, звучено 2014-2015 година и програма за работа на основно Обштинско училище Магдалена Антова, село Харков, звучено 2015-2016 година да се направи корекција на годината по текстот. Поздравувам директорот на ова училище, господина Живко Стојковски, на новото присуство на оваа седница на Советот. Отварам расправа по точките на дневниот ред. Дали имаме пријавени? Поведете. Констатирам дека нема е затвора материјалната расправа. Точката по дневниот ред 43 е ставаме изгласуване. Поведете. Годишниот извештај за работа на основно општинско училиште Магдалена Антова, село Каркош, звучен на 2014-2015 година е усвоен. Ќе молам да се произнесеме по точка под еден број 44. Поведе. Едногласно за, констатирам дека одлуката, програмата за работа на основно обштинско училище Магдалена Антова, село Харков, звучена 2015-2016 година е усвоена. Благодарам директора за присуство на оваа седница на Советот. Отварам расправа по точките подреден број 45 и 46, годишен извештај за работа на основно обштинско училище Вера Потрка, село Клешот, се звучен на 2014-2015 година и годишна програма за работа на основно обштинско училище Вера Потрка, село Клешот, се звучен на 2015-2016 година. Го поздравам присуство на директорот господина Тодор Михайловски на оваа седница на Советот. Отварам расправа, дали имаме пријавени? Ви благодарам. Не имам пријавени, е затварам материјалната расправа. Ќе ме молам колеги да се произнесеме по точка подреден број 45 човеки.
Ви благодарам, вкупно се произнесува 25 съветници, едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на Основно общинско училище Мандалена Антова, село Карпор за... Пардон, се... годишната програма за работа на Основно общинско училище Вера... Извещи за работа на Основно общинско училище Вера Поторка, село Клешовце за учебна 2014-2015 година е усвен. Ве молам да се произнесеме по точка подреден број 46 проверете. Едногласно. Одиме со точка подреден број 47 и 48, годишен извештај за работа на Основно общинско училище Браќа Рибар, село Тарбамат, се звучи на 2014-2015 година и годишна програма за работа на Основно общинско училище Браќа Рибар, село Тарбамат, се звучи на 2015-2016 година. Го поздравам присутно на директорот на ово училище, господин Светлана Стефановска. И отварам расправа по точките. Дали имаме пријавени, поверете ги. Имам службите за стерење на гласењето, во меѓу време да го ресетираат системот за гласење. Поверете. Дали имаме пријавени? Колешката Глора се јави за збор. Колешката Колешка. Директорите да ви користат слушалките са превод. Пошлите директорите да ви презенте, ги ви подаваме нишот на сон. Кога ми е на школа с Филора, братя Рибар. А тет на комисионалите цеки директоришот се е на вишалата и косубник, кој жилова от помощта да дадат на сен. Зан се да стои вишалата и продукан објект, да го значи и какво ми спал, и жилова на си ми нашето би приватен. Спави е тоа да ти се сијам пушта, че живој да си ме пратам за са, јам да ги ту пушта те пресува, де ти поле, цеки се на маси, на глуди, на чен, си по све, че и кам пушта на школа, че и ка и таком злом за си, де, а ка бърда ни преки е спрековишна проти су друар објект електроверизация на катвишат и бандери. Благодарам на вас, дали имаме други пријавени за дискусија? Нема, поверете директорите. Добар ден, време. Како што извести на комисијата, наставата во насилба по студент се одбива во приватен објект, куќа, која е опремена со три училници, тоалетите се надвор. Немаме, имам барано друг објект, имаме поднасано и до Министерството за изградба, меѓутоа во насадба Костурик имаме само 22 ученика од прво до пето одделение. И тие услови задоволуваат по моментот, меѓутоа бараме да видиме дали ќе можеме да најдеме некој друг објект каде што тоалетите ќе бидат внатре. Меѓутоа за сега ние не можеме да обезбедиме таков објект. Ви благодарам. Поверете колегата Ритвана Санипова на збор. Ќе молам директорите да го изключите микрофонот. Информиме членот, со што кој е министрија
nuk e përpësu të cila ministri, si vërështë që fjallë për ministrin e arsimit, por para se para prakeshë të të dërëzohet kërkesa për sëbërimin e objekteve që të mbadëm si një regullë për atë nëzansë, pa mbashit një mërë që e njështë të dyrë, në mendoj se duhet kërkesa të adresohet në komunë të komunë ozës, në komunë ashtë e mënyusë i shkodës, para se darit dhe të ministrin e arsimit. Pa mbashit situatës e djenjës përgjithshme financiarat komunës, dhe njëse po atë fjallë për nëmër 2 organizatë dhe po atë paralele të fakta dhe la pjesë, që në është jashtë gjitho sensë dhe logike të arsimit që të zhvillohë mësim në shpia private, pa marësisht ati humanisti që ka shprej në në të lejo e objekt, ne si komunë, komunëllës, në mirë urgjente, në ju si shkollë, direktori, në ndërmojë mapa që të sigurohet objekt normal për të ndjekë procesin e edukativë arsimor, sikur gjithë nëzansit tjerë gjitha e orëve fatë për jashtimin. Ju shalut në urgjensë kjo punë kjo punë të bëtë të kejtë dhejnë komunë, dhe ne si këshu komunar, për dhe si gjithë që participojmë, gjemi një zhjire një emergjente për atë nëzansë. Dhe vëllora, dhe imam druje prijaje, konstatirëm dhe kamionje, zatvora materialna të rastrëve i për shkëta podelën vërë që të jetë sërën një stanë në izjesnojnje për e... Si izvinovëm kjo së krevonje në rakë. Ko je za? Dvajeset i sedam, дали има против? Нема, воздржани? Нема, констатирам дека годишниот извештај за работа на основно општинско училиште Браќа Рибар, село Таванот, се заучил на 2014-2015 година е устроен. Одредена точка, подреден број 48, годишна програма за работа на основно општинско училиште Браќа Рибар, село Таманоц, изучен на 2015-2016. Можеме да гласаме електронски, погледайте колеги. Имам службите да го спроведат изяснуванието, гласањето е во тех колеги. Годишната програма за работа на основно обштинско училище Браќа Рибар, село Таванот, се изучува на 2015-2016 година е усвоен. Благодарам за присутствие на директорот на ово училище на седница на Советот, а ние одиме на точка по деден број 49.50. Годишен извештај за работа на основно обштинско училище Карпош, село Умидол, за учебна 2014-2015 година и годишна програма за работа на основно обштинско училище Карпош, село Умидол, за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуството на директорот на ово училище, господинот Владимир Јованович. Отворам расправа, поведете дали имаме пријави. Констатирам дека нема, затварам расправата и годишниот извештај го сами изјаснувам повеќе. Требаме да обезбедиме присуството на секретарот за следните точки од дневниот ред. Против, воздржани нема, констатирам дека одлуката е донесена едногласно.
Од име на точка под 1 до 48 кера молам да се произнесеме бројата кои е. Се извинувам, 49 точка е усвоена, се произнесуваме по точка под 1 број 50. Се произнесува 27 советници и едногласно за, констатирам дека годишната програма за работа на основно общинско училище Карпош Семкул Унивол за учебна 2015-2016 година е усвоена. Благодарам на директорот за присуство на оваа седница на советот. Ние одиме на точките подреден број 51 и 52 годишни извештаи за работа на училище за основно музичко образование Панче Пешев Туманово за учебна 2014-2015 и годишна програма за работа на училище на основно музичко образование Панче Пешев Туманово за учебна 2015-2016 година. Го поздравувам присуство на директорот на ово училище господин Ивана Андоновска Слива. Поведете, отворам расправа, директорот се јави за изборот. Добар ден, почитуван председател и почитувани советници. Јас би сакала да ги повлечам точките од дневниот ред, бидејќи е потребна техничка доработка на истите. Ви благодарам, директорке. Констатирам дека точките се повлечени од страна на предлагачот. Ние одиме и ви благодарам за вашето присуство. Ние одиме на точки подреден број 53. Информација за остварување на приходите по основа на данати акции и такси за период од 1.1.2015-31.8.2015 година. Отварам расправа по точката од дневниот ред. Дали имаме пријавени за дискусија, повелете? Дали има пријавени за дискусија? Констатирам дека нема. Затварам расправата и годишната програма. Информацијата ја ставам на изјаснување. Хеја молам да се произнесе. Информацијата за остварување на приходите по основа на данноци и такси за период од 1.1.2015 до 31.8.2015 е усвоена. Одиме на точка подреден број 34. Предлог програма за изменување и дополнување на програма за урбанистичко планирање на општинско подрачје на општина Туманово за 2015 година. Отварам расправа по точките од дневниот ред. Дали имаме пријавени за дискусија, поведете. Ви благодарам, констатирам дека нема, затварам расправата и програмата е ставаме за снимање, поведете. Комунално инфраструктура на град Куманово
и на програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локалните патишти и улици во општина Куманово за период од 1 јануари 2015 до 30 јуни 2015 година. Повелете, дали имаме пријавени за дискусија? Констатирам дека нема, ја затварам расправата. Ја молам да се произнесе. Ви благодарам, тукно се произнеса 27 советници, за гласа 18, против 7, воздржани 20, констатирам дека извештајот е усвоен. Одиме на точка подреден број 56, предлог одлука за утврдување на нацрт детален урбанистички план за делодрумот на единица Тетамо, делодрумот блок 48, дел 6, Плански опак и улици Миле Кипра, улица Тетамо, улица Дарен Стопаревич, улица Перо Шварц, општина Тумано. Отварам расправа по точките од дневниот ред. Јас би сакал да продискутирам по однос на овој детален урбанистички план, колеги. Би сакал да обрнам внимание, бидејќи во континуитет кој се случува во нашата општина. Да не само што се цртуваат маркици на големи објекти за колективно домување, па дури во минатото беше пракса да се цртуваат маркици за објекти за индивидуално домување, кои подоцна со физичка делба беа преправани и препродавани како објекти за колективно домување, а со оглед дека уредуваме еден дел на градот, кој што со овој урбанистички план се уредува добар дел од улицата Драган Стопаревич, која што е и како густо населен, да надлежните општински служби по завршување на постапката за истиот план водат особена сметка во делот на она што значи планирано и она што значи реализирано на терен. Во најголемиот дел од овие веќе дадени објекти кои што се во опфатот се работи за маркици кои што се на самата улица Драган Стопаревич и се работи за објекти со маркица А2. Доколку при нивна реализација не дојде до реализација на местата за паркирање и во овој дел на градот ќе настане исто така хаос по делот на паркирање, како што е хаос и во останатите делови во градот. Јас знам дека не е директно само до службите за урбанизам во општината, туку ова е позамашна работа и во делот на одобрување на ваквите планови и законите кои што се насила и така натаму. Но, единствениот механизам кој што може да се превземе од страна на општината во делот на она што значи реализација на овие предвидени проекти по одредено време во соработка и разбирање со инвеститорот. Во континуитет добиваме одговори од страна на градоначалникот и од страна на надлежните служби дека ваквите објекти добиваат дозвола за градба, подоцна самите инвеститори не ги изведуваат паркиралиштата и така натаму. Општината мора да најде начин да стави крај на ваквата аномалија во градот. Затоа овој дуб го искористив чисто за еден ваков пример да кажам дека може да ни се случат несакани последици. Инаку за истиот ќе го подржам. Поведете. Добар ден на сите. Председателе, јас мислам дека овој да дојде до одредното разбирање, затоа што по координација со службите јас кажам дека овој тук не треба да оди сега. Не знам како да го направам да го стане. Затоа да попрекувам. Уред, ви благодарам. Значи, јас не знам до нас стигна материјал за ставање на оваа точка на дневен ред.
Истиот план беше ставен на дневен ред на минатата седница. Го повлековте, значи оваа забелешка ви упати лично до вас, да општината води сметка, во меѓувреме истиот материјал дојде на седница, што се однесува до мене лично, значи јас немам ништо против и ви го подржувам ваквиот план, но ви сакал да напоменам дека треба да се води сметка во делот на реализација на истите објекти, а инвеститорите да не бидат обесправени во делот на она што значи остварување на свој урбанистички план. Права много речно го повлекувате, одиме на точка по реден број 57. Поверете. Предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за КП 7/2, местно свикана седница КО Тромеља, Општина Кумано. Отварам расправа, дали имаме пријавени? Констатирам дека нема, ја затварам расправата, ќе ви молам да се произнесе. Ви благодарам, вкупно се произнесува 29 советници, едногласно за, против и воздржани нема. Констатирам дека одлуката е усвоена. Одиме на точка под реден број 58, предлог решение за разрешување и именување на представник, пардон, од Општина Куманово за член на училишниот одбор по училиштето за основно музичко образование Панче Пешев Куманово. Отварам расправа по точката, му давам збор на председателот на надлежната комисија за мандати и имунитети. Поведете. Благодарам председателе, почитувани колеги советници, представници на локална администрација и останати. Значи, комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на денешната седница го усвои барањето на Маја Насковска да биде разрешена од функцијата член на училишен одбор во училиштето за основно музичко образование Панче Пешев, во кое што наведува дека заради вработување во орган на локална самоуправа, Општина Куманово, дојде до суверенели на интереси и заради истата причина не може да биде член на училишен одбор. Предлог за член на училишен одбор во ова основно музичко училиште, Панче Пешев Куманово, предлог на комисијата е да тоа биде Звонимир Павловски, кој што би исполнила условите пропишани со законот, значи високо образование, работно искуство и слично. И му предлага на совету да овој предлог усвои. Благодарам. Дали имаме други предлози? Отварам расправа по предлогот на комисијата. Дали има пријавени? Констатирам дека нема, ја затварам расправата, ќе ви молам да се произнесеме по предлогот на комисијата. Поред. Гласа 17, против 7, воздржане тројца, констатирам дека одлуката е усвоена. Мусо по сакувам успех на Звонимир Павловски, подршен на овој училишен одбор. Ние одиме на точка под реден број 59, предлог одлука за ослободување од плаќање на доместок за уредување на градежно земјиште, за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти на Исламска верска заедница на Република Македонија Скопје Буквиско Куманово. Отварам расправа по точката од дневниот ред. Дали имаме пријавени? Поведете колега Трајковски. Благодарам, председателе. Ја па мислам дека е техничка грешка во ова понудена одлука. За верския ми е джамија В2 или В5 или В5 трябва да стои во село Романовци. В5.
тој пет ни е доставен на нас, значи техничка грешка. Тој пет, значи, констатирате ли, ставите го записник, да ме дојде во замена. Ви благодарам службите, ќе го коригираат потоа согласно законот и актот кои се на сила како треба да стои шифрата на објектот. Ви благодарам. Дали има други пријавени? Констатирам дека нема, е затворам расправата, ќе ви молам да се произнесе на проблемите. Ви благодарам, купно се произнесува 28 советници, едногласно за, констатирам дека одлуката е усвоена. Одиме на 6-ти последна точка од нисниот дневен ред, предлог одлука за ослободување од плаќање на доместок за уредување на градежно земјиште за утврдување на правен статус на бесправно изведен објект на Македонска православна црква од Охридска архиепископија Скопје, Умановско-Осоговска епархија. Отварам расправа по точката, дали имаме пријавени, повелете. Констатирам дека нема, затварам расправата и предлогот ќе останам на изјаснување, повелете. Едногласно за, констатирам дека одлуката е усвоена. Поштовани колеги, со тоа констатирам дека денешниот дневен ред за седмицата е исцрпен, пред да ја заклучам седмицата, сакам во пресветно утрешниот празник Бајрам, да сакам успех и среќа на сите представници и верници на Исламска вероисповед и воедно на сите вас останати, да ви посакам успешен ден. Ви благодарам за денешното присуство на оваа седмица. Воедно ви информирам дека седмиците на Советот до крајот на годината ќе се одржуваат во ден среда. Значи, за да си го планирате своето време, согласно разпоредите на работа и така нататак. Воедно благодарам за присуство и на администрацијата на оваа седмица на Светот. Ја заклучувам седмицата на оваа година.